Не палете оган вечерва, не играјте оро, не преадувајте се и не пите алкохол. Таквиот обичај е спротивен на црковното учење, велат свештениците. Според нив коледарскиот оган е пагански обичај кој не е во контекст на вистинското празнување. Во Евангелието се вели навистина дека пастирите стоеа околу огнот, грејќи се, значи чувајќи ги своите стада, и вика, вели Евангелието, тогаш им се јави ангел Господов, кој што им ја соопшти радосната вест за раѓањето на Спасителот на светот. Но, вели, они седеа во мир и во тишина. А ние денеска околу огновите правиме толку бука што ние така често се смееме и да ни се јават ангелите да ни израдуваат со некоја вест, нели нема да ги слушнеме. Отец Бобан подсетува дека целото тоа славие околу огновите се случува за време на строг пост, а ние за време на тој строг пост преку паганскиот обичај пуштаме музика, играме оро, се преадуваме, пиеме алкохол. А утре дента треба да одиме во црква, а никој од нас не е во црква. Затоа огновите, доколку би сакале да постојат, најубаво е да се преместат во самиот храм. И потоа, прво сите да присуствуваме на бадник на вечерната богослужба, потоа да излеземе надвор, значи, еве, ако би се запалил нели некаков оган, и потоа да си одиме сите дома во мир и тишина, значи да нема преадување, да нема алкохол, да нема препијување, да нема музики кои што се различни и воопшто не се во контекст на Христовото празнување. Па нели е тогаш по-логично да има црковна музика, да пееме самите ние црковни песни, бидејќи го очекуваме празникот кој што е поврзан со Бога и со раѓањето на Спасителот. Утецот од Скопската епархија запрашува, зошто не направиме поголемо, похумано дело давајќи ги дрвјата на сиромашните, наместо да ги трошиме за пагански обичаи. Зошто трошиме толку дрва на тој ден за ништо, кога можеме тие дрва да ги дадеме на сиромашните, на оние што немаат, значи во тој период да се згреат во своите домови. Така правиме поголемо дело, отколку што нели ќе играме, ќе пиеме и ќе јадеме, ако е што не е во контекст на празнувањето на христијанските празници.